Добре дојдовте во расправа. Сите ние живееме со правила без разлика дали се тоа закони на државата, правила на работа или пак некои непишани општествени норми. И често пати, мислам, ги доживуваме како некакво ограничување на нашата слобода. Но што ако некои правила, особено оние подлабоките, духовните, не се кафез, туку клуч? Денес, потикнати од библиските коментари на Марино Алтабо, ќе се соучиме со токму едно такво фундаментално прашање во врска со Божиот закон. Да, и тоа прашање станува уште посложено кога во равенката ќе го вклучиме Исус. Тој тврди дека не дошол да го укине законот, туку да го исполни. И токму тука лежи сршта на нашата денешна расправа. Дали тоа исполнување значи усовршување на законот во еден практичен, ослободувачки водич за подобар живот, или пак представа негова радикализација до точка каде што станува речиси недостижен идеал, чија што вистинска цел е да ни ја покаже нашата сопствена несовршеност. Токму така, и јас ќе тргнам од позицијата дека законот во својата суштина е ослободувачки дар, а Исусовите учења се неговата кулминација, патот до вистинска внатрешна слобода. А јас пак ќе застапувам став дека токму таа радикална интерпретација на Исус ја открива подлабоката, како да кажам, диагностичка функција на законот да послужи како огледало, што ни ја покажува длабочината на нашата потреба за нешто повеќе од самите правила. Вратиме малку наназад во мудросната литература. Книгата на Бен Сира Мудриот ни дава една прекрасна слика за ова. Таму се вели дека Бог го создал човекот слободен и пред него ставил оган и вода, живот и смрт, и му го оставил изборот нему. Значи, во оваа рамка, законот не е товар или збир на оваи произволни забрани. Тој е, како што вели коментарот на Табу, упатство за употреба на слободата. Замисли го како мапа што ти ја дава некој што те сака и сака да стигнеш безбедно. Тоа е израз на татковска грижа. Затоа и Псалмот 118 воскликнува: блажени се оние кои одат според законот Господов. Ова е израз на радост, не на угнетување. И кога Исус вели: не дојдов да го укинам, току да го исполнам, тој се надоврзува директно на оваа традиција. Тоа е континуитет. Преминот од не убивај кон не гневи се не е негирање, туку продолбочување. Исус не повикува да го решиме проблемот во неговиот корен, во срцето. Тоа е највисокиот степен на слобода. Не само да ги контролираш постапките, току да бидеш господари на внатрешните страсти што те заробуваат. Да се согласувам дека првобитниот закон имал важна општествена функција. Заповедите како не убивај или не кради биле, како што вели и коментарот, неопходни патокази за да се спречи хаосот, за да се овозможи цивилизиран соживот. Биле јасни, надворешни, мерливи. Меѓутоа, јас не можам да го видам пристапот на Исус како обично усовршување. Неговата формула: сте слушнале дека било речено, а јас ви велам, најавува нешто што е, квалитативно поинакво, радикален пресврт. Кога тој го изедначува внатрешниот гнев со чинот на убиство или похотниот поглед со прелюба, тој го подига стандардот на ниво кое е практично невозможно за едно човечко суштество доследно да го исполни. Да бидеме искрени, кој од нас може да каже дека никогаш не почувствувал гнев во срцето или не погледнал некој со страст? Неговото барање за праведност што далеку ја надминува онаа на книжниците и фарисеите кои биле, професионалци во почитувањето на законот, тоа не функционира како патоказ. Функционира како совршено огледало кое ја одразува нашата вродена несовршеност и строгите последици што ги спомнува, како огнот во геената. Тоа не звучи како нежен водич, току како строг суд. Законот, во оваа нова форма, ставува остар диагностички инструмент. Го разбирам тој аргумент за потребата, но зарем тоа не го подкопува основниот концепт за кој зборуваат и Бен Сира и Второзаконие, идејата за двата пата. Таму изборот е представен како јасен и остварлив. Еве го патот на животот, еве го патот на смртта. Изберете го животот. Тоа е чин на љубов, понуда, не е стапица. Исус не го замаглува тој избор, туку го прави уште појасен. Тој вели: проблемот не е само во вашите раце, туку во вашето срце. Ако го исчистите изворот, и потокот ќе биде чист.
Не е доволно само да се воздржиш од убиство. Вистинската слобода е да се ослободиш од самиот гнев што води до него. Тоа е повик кон подлабок интегритет. Добро, ама дали навистина го прави изборот појасен или бескрајно покомплициран? Ако една неконтролирана мисла, еден минлив поглед, може да те стави на патот кон таа геена, тогаш лошиот пат веќе не е свесен избор. Тој станува речиси неизбежна последица на самата човечка психологија. Патот кон животот станува толку тесен, што се прашувам дали некој воопшто може да оди по него. Првобитниот закон беше јасен. Не го прави ова. Новиот закон вели, дури и не помислувај на тоа. Зарем не гледаш дека тоа е огромна разлика? Едното е управување со однесување, другото е обид за контрола на самата свест, што е, сосема поинаков предизвик. Секако дека е поинаков предизвик, но тоа е и суштината на зборот исполнување. Да се исполни нешто не значи само да се следи до буква, туку да се доведе до неговото совршенство, да се открие неговата крајна цел. Исус го открива духот зад буквата на законот, а тој дух отсекогаш бил љубовта. Во коментарот на Таву, првичните заповеди се нарекуваат патокази. Исус не ги урива тие патокази, туку го гради целиот автопат врз нивната основа. Тоа е логична прогресија, не е прекин. Преминуваме од негативна заповед, не му наштетувај, кон позитивна, љуби го ближниот. Тоа не е контрадикција, туку кулминација. Еве, јас на тоа гледам од сосема друг агол. Се согласувам дека исполнување значи остварување на крајната цел, ама се прашувам која е таа цел. Можеби целта на законот никогаш не била да создаде морално совршени луѓе преку сопствен напор. Можеби неговата крајна цел била токму спротивното, да ја покаже неопходноста од божествена интервенција. Со тоа што го подига стандардот на невозможна височина, Исус ефективно ја разоткрива илузијата на самодоволноста. Тој им вели на сите, особено на религиозните елити, мислите дека сте добри затоа што не убивате, а јас ви велам дека и гневот во срцето ве осудува. Со тоа тој го урива целиот систем на самооправдување. Не случајно, во текстот од посланието до Коринтијаните се прави остра разлика помеѓу мудроста на овој свет, во која спага и едно чисто леталистичко разбирање на законот, и мудроста на Божјата мистерија. Тоа сугерира дека стариот начин на гледање на законот бил, едноставно недоволен. Неговата вистинска функција е да не доведе до точка на криза, до сознание за сопствената немоќ. Но зарем целта на тоа сознание е да останеме во немоќ? Јас мислам дека тоа е само првиот чекор. Крајната цел е слободата, а вистинската, автентична слобода не е да правиш што сакаш, туку да имаш способност да го избереш она што е навистина добро за тебе. Законот, усовршен од Исус, е врвен инструмент за таа цел. Тој е како тренинг програма за срцето. Не ослободува од внатрешното робство на страстите. Затоа коментарот со право го нарекува Христос ослободител. Тој не само што го поставува високо стандардот, туку ја нуди помоштата, благодата, за да можеме да го достигнеме. Значи, не станува збор за недостижен идеал, туку за повик кон преобразба. Жал ми, ама таа дефиниција на слобода едноставно ми е проблематична. Ако си слободен само кога го правиш правилниот избор, кој е дефиниран од еден надворешен и, како што тврдам, недостижен стандард, дали е тоа вистинска слобода? Мене тоа повеќе ми звучи на принуда со убави зборови. А екстремниот хиперболичен јазик што го користи Исус, ако те соблазнува твоето десно око, извади го, ако те соблазнува твојата десна рака, отсечи ја, тоа не ми звучи како спокојно патување по патот на слободата. Тоа звучи како јазик на очи, на човек во очајна борба против сопствената природа. Тој јазик повеќе ја нагласува нашата заробеност во сопствените импулси, отколку ослободувањето преку законот. Како законот да станува толку строг што само посилно ни покажува колку сме всушност заробени, наместо да ја отвори вратата. Но можеби тој јазик е намерно шокантен за да ја покаже сериозноста на изборот, не како доказ за неможност, туку како повик за радикална посветеност. Тој вели дека внатрешниот интегритет е толку важен што вреди да се жртвува се друго за него. Тоа не е опис на заробеништво, туку опис на цената на вистинската слобода.
Тој не остава сами во таа борба. Целата поента на неговото учење е дека преку него таа внатрешна промена е можна. Искрено, не сум убеден во тоа. Ако треба да си ја отсечеш раката за да го следиш законот, тогаш проблемот не е во твојата посветеност, туку во самиот закон или во твојата неспособност да го исполниш. Тој радикален јазик за мене е последниот доказ дека законот, доведен до својот логичен заклучок од Исус, престанува да биде практичен водич и станува, теолошки инструмент. Неговата функција не е да не направи праведни, туку да ни покаже дека не сме праведни и дека никогаш не можеме да бидеме, барем не сами. Значи, ако треба да сумирам, гледиштето што го застапував е дека законот представува прогресивно откривање на Божјата љубов. Еден динамичен пат кој води кон автентична слобода. Исусовите учења не се прекин, туку врв на тоа откритие. Тој не повикува на длабока внатрешна преобразба што го комплетира, а не го негира првобитниот закон. Целта е да се постигне целосно усогласено со Божјата волја, која е извор на нашиот живот. А мојата позиција пак останува дека иако законот имал своја важна улога, радикалната интерпретација на Исус ги открива неговите суштински ограничувања. Со тоа што ја разоткрива длабочината на човечката склоност кон грев се до нашите мисли и намери, главната улога на законот станува не да биде скала по која ќе се искачиме, туку огледало која јасно ни покажува зошто не можеме. Неговата крајна цел не е да не води, туку да не скрши и да ни ја покаже нашата очајна потреба за милост. На крајот се чини дека и двете перспективи наоѓаат цврста основа во анализираните текстови. Ова е напнатост помеѓу законот како добронамерен водич и како строг испитувачки стандард останува една од централните и најплодните динамики во оваа духовна традиција. Токму така. Дали законот е мапа за патот или диагноза за болеста? Можеби, на некој начин е и двете. Материјалот не поттикнува на подлабоко размислување за природата на слободата, совршенството и самата човечка состојба, оставајќи го конечното толкување отворено за секој од нас.